Во детската градинка Ѕвездички во општина Чешина во Облешево во тек е реализацијата на проектот инсталација на соларен систем за затоплување на вода. Во текот на овој месец беа изработени драфт верзиите за постерот и брошурата, а воедно завршена е и фазата за енергетско снимање на објектот. Со ова јавната општинска установа Детска градинка Ѕвездички ќе добие елаборат за потрошувачка на електричната енергија во градинката и мерки за енергетска ефикасност. Со елаборатот ќе се добие термографска анализа, која визуелно и ефикасно ги прикажува температурните аномалии на градежните објекти. Цели на термовизиската анализа се визулација на топлинските мостови, испитување на недоволна заптивност на објектите, проверка на појавата на влага и идентификација на потенцијалните места за појава на кондензија и мувла, проверка на електричната инсталација и испитување на квалитетот на грејните тела. Планираните активности кои треба да се спроведат во првите шест месеци од 2015 година се подготовка на постер и брошура за начини на заштеда на енергијата преку алтернативните извори, енергетско снимање на објектот на јавната општинска установа Детска градинка Ѕвездички, поставување сончев систем за добивање топла санитарна вода, како и одржување две работилници за бенефициите од искористување на сончевата енергија. Општата цел на овој проект е промовирање на обновливата енергија преку енергетско ефикасни мерки за подобра животна средина, а конкретна цел е намалување на трошоците за енергија во градинката во Чешиново, Облешево и намалување на емисијата на јагленороден двооксид од јавните објекти во општината, како и теоретска и практична обука за енергетска ефикасност и обновливите извори на енергија. Проектот се реализира во координација помеѓу јавната општинска установа Детска градинка Ѕвездички Чешиново и Здружението на граѓани Движење за одржлив развој од Кочани.